Не гледај ја попреченоста, почитувај ја личноста. Најчестите бариери со кои се соочуваат лицата со попреченост се ставовите на луѓето кои се вкоренети во предрасудите и дезинформациите во однос на нивните можности, способности и права. Брак и семејство. Јас сум лице кој што боледува од церебрална парализа од моето раѓање и церебралната парализа самата по себе донесе физичка попреченост и јас за да можам самостојно да се движам користам ортопедско помагало одалка. Тоа го користам кога се движам надвор, во домот не ми е потребна одалката. Со мојот сопруг се запознавме сосема случајно. Тогаш бев на студии по дефектологија, тоа беше далечната 98 година. Ние сме сега веќе во брак 15 години, од тогаш до денес прво другарувавме, па ете, во 2009 година стапивме во брак. Стереотипите кои што постојат во нашето општество по однос на тоа дали лицата со попреченост треба и можат да станат родители, тотално се погрешни. Значи лицата со попреченост не само што треба и можат да станат родители, тие се подеднакво исти родители како и сите останати родители. Се случи, нели, да станам мајка, се реализирав и како сопруга, пошто нели имам комплетно семејство со мојот сопруг заедно. Значи во текот на бременоста чувствуваш други стравови, нели, како и секоја, нели, како секоја мајка, дали се ќе биде во ред додека трае бременоста, дали се ќе биде во ред, дали ќе можам да ја завршам и таа мисија успешно до крај, дали ќе родам здраво, живо бебе. Тоа е првата загриженост, ама тоа е загриженост на сите мајки. Детето никогаш не ја перцепира попреченоста онака како што ја перцепира општеството. Ти си за него неговата мајка, неговиот татко, значи најубава на свет, како да кажам, значи не постои веќе препрека во начинот на функционирањето. Дури игрите кои што сме ги играле, значи како мал, иако се разликуваат по нешто од игрите кои што ги игра со неговите врсници, со моите родители, со родителите на сопругот, со братучедите, сепак тоа е значајното заради тоа што јас сум тука во играта. Значи, играта е игра со мене, не ја игра со некој друг. Клучот за успешност на секое поле, барем за мене, било тоа што јас на време и на соодветен начин сум ја прифатила мојата попреченост онаква каква што е. Мојата попреченост не сум ја направила недостаток да биде моја мана, туку сум ја претворила во моја доблест. Долги години наназад сум поборник за правата на лицата со попреченост и од приватен и од професионален аспект, заради тоа што по вокација сум дипломиран дефектолог, значи и вработена сум во Фондот за здравствено осигурување на позицијата советник на генералните директори на Фондот за здравствено осигурување, баш за ортопедските помагала. Сите ние сме исто човечки битија, кои што како социјални битија имаме способности, можности, квалитети и квалификации како и сите останати. Единственото што ни е потребно да се создадени условите за наше најголемо функционирање. Оваа видео е подготвено од страна на Сдруженијето за промоција и развој на инклузивно општество Инклузива во рамките на проектот Не гледај ја попреченоста, почитувај ја личноста, поддржан од програмата за дигитален активизам на TechSoup Global.